Општина Кучани заврши со преуредувањето и поправката на реквизитите во детските игралишта во градот и населените места, кои што во изминатите месеци беа уништени од несовестни граѓани и нивниот вандалски однос. Градоначалникот Димитровски апелираше да не се уништуваат игралиштата, бидејќи се за децата од општината. Извршивме комплетно реновирање на сите 15 игралишта во општината Кочани и во населените места во општината Кочани. Сакам да оваа прилика им порачам на сите наши сограѓани да водат и тие грижа за овие наши детски качиња, заради тоа што тие се наменети за нашите најмлади сограѓани. Секоја злоупотреба која што ќе ја забележат и секое неовластено пристапување на повозрастни лица и користење на повозрастни лица би било добро да се пријави на нашите комунални редари во Општината Кочани или во комуналното јавно предпријатие Водовод, со цел да се превенира, односно да се тие таквите постапки отстранат. Ние заеднички со нашите комунални редари и со полицијата ќе настојуваме максимално да ги таквите појави санкционираме, заради тоа што сепак тоа е опрема која што е издвоена од средствата на граѓаните на општина Кочани. Во акцијата за обновување на старите и поставување на нови реквизити во детските игралишта во општина Кочани, со своја активност се вклучи и комуналното јавно предпријатие Водовод. Според Димитровски, општината, комуналните редари и полицијата во содејство ќе делуваат за спречување на уништувањето на реквизитите во детските забавни паркови во општина Кочани.